Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот, во соработка со полициската станица, поточно инспекторот за превенција во сообраќајот, ја реализира програмата едукација на младата популација, поточно на популацијата ученици од основните и средните училишта. Целта е да разговараме со учениците за безбедноста во сообраќајот, за изучување сообраќајни правила и прописи, со што би придонеле за нивна безбедност. Ќе ги посетиме сите основни и средни училишта и градинките, се разбира. Ќе разговараме на оваа тема и на тој начин ќе ја реализираме програмата за едукација која што ни е во нашата програма за работа планирана. Почнуваме со основното образование, поточно со прво оделение. Значи, сите првооделенци ќе ги посетиме во сите училишта, ќе разговараме за сообраќајот, за тоа како треба да внимателно, правилно, безбедно да се движат по улицата, односно да одат на училиште, да се враќат, затоа што прво оделение се ученици кои што прв пат одат на училиште, значи прв пат се вклучуваат во сообраќај како пешаци и на нив најмногу внимание им посветуваме, затоа што они се изложени, така да речам, на тие опасности кои го носи сообраќајот, ако не се познават и не се почитуваат сообраќајните правила и прописи. Она што сакам посебно да го истакнам, тоа е сите чинители за кои работат на полето на безбедноста на сообраќајот во општината, делуваме како една функционална целина и навистина резултати мора да има, затоа што сите делуваме во насока да подобриме безбедноста во сообраќајот. Што сакам да кажам? Локалната самоуправа ја уредува сообраќајната инфраструктура, со што дава придонес за побезбеден сообраќај. Ние, советот, заедно со полициската станица, работиме на полето на едукацијата на младите и, се разбира, полициската станица има и други методи на нивна работа во делот на безбедноста со превенција и репресија. И на тој начин, се разбира, да не заборавам, и Советот за превенција на општината веќе почна со свои активности и сите ние заедно делуваме во иста насока, како да се подобри безбедноста во сообраќајот во нашиот град. Мислам дека ако така продолжиме да работиме, дека во градот ќе имаме мирен сообраќај, ќе имаме едно ниво на однесување на граѓаните кое што гарантира поголема безбедност во сообраќајот.